Përshëndetje të gjithëve. 17 tetori, shënon ditën botërore të traumës dhe pikërisht sot do të flasim për parandalimin e lëndimeve të ndryshme trupore. Na ndiqni në bisedën e vazhdim me doktor Aleksandër Trajanovskin. Dobar den, poçitovan doktor Trajanovski, ju blagodaram shapiri rifativ të pokanata da një bitet e gostinon në nasha ta emisija. Dobar den, dobro dedofte, dobro e najedofte. Svetski den na povredite, ili na angliski kako što je World Trauma Day, e na 17. oktombri, tok mu denes ka za to i që zburuvame, za najteshkite povredi koji se slučuvat vo nasha ta država, veruvam deka tuka spadja të sobraćajkite, ili ima i drugi povredi. Tak, znači World Trauma Day, znači 17. oktombri, ние како клиника која изгрижува најтешките пациенти, реално и како и по системи, така и бројно, можам да кажам дека клиниката за травматологија значи, годишно акцептира околу 2000 пациенти, а потешките пациенти, значи, кои се политравматизирани пациенти, се сместуваат на клиниката за интензивно лекување, КАРЕЛ. Која ги акцептира, може да кажам, најтешките пациенти кои се поради различни патологии примени на нашата установа. Сакам да кажам дека баш поради тоа што го добивме овој ден за интервју, може да спомнеме тоа дека едни од најтешките повреди што се случуваат на локомоторниот систем, како и на другите системи, се поради сообраќајните незгоди. Кај нас, када дневно се примаат пациенти, значи, од целата држава, повредени во сообраќајни незгоди, повредени со припад на мотор, повредени припад на тротинети, кои во последно време и за честија, како и пад од висина, доста, така да можам да кажам дека како клиника сме целосно спремни и одговорни да, за акцептирање на тие пациенти. Ние моментално располагаме, значи со две операционни сали на травматологија каде што се обвиваат сите тие оперативни интервенции, но како травматологија, како и за сите овие пациенти мора да има еден мултидисциплинарен пристап за нивно лекување, како вклучување на анестезиолог, вклучување на травматолог, како и други хирурски гранки во зависност од повредата. Апсолутно. Како единствен центар во нашата држава и директор на Туарилот, знаеме дека сите сообраќајни незгоди и сите и други повреди прво се обраќаат до ургентен центар. Да. Како функционира потоа? Па, примерно пациентот се згрижува на ургентен центар, каде што му се укажува првата помош, како и значи тука се прави тријажа. Тоест, тријажирање на тоа каде, на кој дел ќе биде примен пациентот, ќе се направи цела инвестигација, дали тој пациент ќе захтева оперативен третман, дали ќе захтева прием и поточно на кој одел од зградата на хирургија ќе биде сместен. Како што реков и предходно, најтешките пациенти во нашата држава тоа се пациенти кои се често политравматизирани пациенти при тешки со политравматизирани пациенти каде што пациенти се повредени, има повреда на повеќе од два система. Значи може да биде глава, може да биде долга коска, може да биде торакс. Се примаат на во зависност од виталните параметри се примаат на клиниката за интензивно лекување, каде што примарно со попримарното стабилизирање на пациентот се одлучуваме за оперативен третман, кој што во зависност од тоа доколку имаме повреди на локомоторниот систем, повреди на работниот мозок, се оперира на клиниката за травматологија. Така да можам да кажам дека со почнувањето, значи уште од пролет, да речеме, како доаѓа пролет, со излегувањето и раздвижувањето на голем број од луѓето, да, тогаш и настанува да имаме зголем обсек на појава на повреди, како и почетокот на превозот со моторни средства, како што се моторите, може да кажам дека се едни од најтешките повреди кои доаѓа, затоа што голем број од граѓаните возат мотори без заштитни средства, како кациги, без опрема заштитна, така да изложеността на самото тело на повреда е директна. Значи, нема нешто што би те заштитило, како што е колата, така да тие пациенти се најчесто доаѓаат на ургентниот центар во политравматизирана состојба и захтеваат понатамошен третман.
И ако воземе мотор, како може да се заштитиме или како може да ги превенираме овие повреди? Па вака, примерно, значи, прво и основно, јако што сум зборил со студенти, сум правил и сум држал и други предавања, значи, примерно е да не се вози со под дејство на алкохол. Под дејство на наркотични средства, нормално, секако да се вози со кацига и со целиот заштитен материјал кој ни треба за мотор и секако секој што вози мотор знае дека треба да има 4 отворени очи, значи кога е зелено да гледа лево десно затоа што сепак моторџиите се едни од најизложените на сериозни повреди кои понатака во зависност од тоа какви повреди се бараат сложени оперативни интервенции како и сложена и долга рехабилитација. Апсолутно. Ги спомнавте и тротинетите како средство кое последно време многу имате повреди, мислам луѓе кои се политравматизирани од тротинетите. Да, за жал примаме доста пациенти кои се повредени при тротинет, нешто слично како мотор, значи исто незаштитени. Доста се возат и без кациги, така да, но за среќа е таа нешто помала брзина, но сепак настанува доста тешки травми, така да сите пациенти кои до сега дошле на ургентниот центар повредени од мотори, повредени од тротинети, како и други сообраќајни незгоди се примени акцептирани и понатак е следувани на нашата клиника. Кој дел од телото најмногу страда при ваквите повреди при сообраќајки, но и при пат на висина и најтешко се лекува? Зашто ние збориме, значи, носење на заштитна опрема? Затоа што главата реално е една од најосетливите при секој пат и поради тоа јас апелирам да се носи кацига, да се носат заштитни материјали со цел да не дојде до повреда на главата. Тука е, значи, потоа следат и другите нормални системи, како и повреда на работниот мозок, доста од нив доаѓаат со повреда на цервикалниот работ, повреда на торакалниот, лумбалниот, како и повреда на локомоторниот систем, односно припадот тротинети најчесто страдаат горните екстремитети, повреда на кубиталните регии, повреда на шаката, така да тоа се повреди кои ги третираме и за среќа се без некои фатални последици, но сепак сите знаеме повреди што сме ги третирали како повреди на лакт, колку даваат степен на инвалидитет, посебно после оперативната интервенција, значи чести контрактури, неможност пациентот да исправи рака, значи тоа се све повреди кои доведуваат до инвалидитет при сам и не мора да е тоа некоја огромна или тешка травма. При нормален пат од тротинет може да се деси фрактура на тие коски. Иако не може да се стигне до висок степен на инвалидитет, колку долг е патот на рехабилитација при повреди на локомоторниот систем? Така, во зависност од повредите, значи све захтева и третман, а во тоа и од тоа зависи и исходот на рехабилитацијата. Значи имаме пациенти кои доаѓаат со повреден работен мозок, кои захтеваат долг и долг период на рехабилитација, период на физикални терапии и така да секоја повреда има засебен тек на рехабилитација, доколку самиот тип на повреда тоа го возможи. Дали има врска возраста, пример? Дали помладите побрзо може да дојде до рехабилитација, отколку ако се во малце повозрасно? Па, годините, значи, се релативен, каже го, број. Така да има многу пациенти кои си се постари, но се очувани, сакам да кажам, спортуваат. Додека има многу пациенти кои се помлади, а пак подешко ги поднесуваат повредите. Сакам да кажам дека секако дека возраста има огромен удел во самата рехабилитација, ама па сепак сакам да кажам дека на најголем удар се пациенти од 20 до 40 годишна возраст. Тоа се пациенти кои возат мотори, пациенти кои се најчесто и под дејство на алкохол, а не збориме за пациенти над 60 годишна возраст. За пациенти над 60 годишна возраст тоа најчесто се повреди патот висина, значи патот точак од велосипед, така да исто кај нив може да се случи поради самата состојба на коската, многу полесно да се дојде до појава на фрактура доколку не го кај помлади. Но сепак сите спаѓаат во група на пациенти кои преживеале травма и во зависност од травмата даваме рехабилитација. Затоа би сакала да нагласиме малце повеќе околу превенцијата. Зошто е поважна превенцијата отколку третман и рехабилитација? Превенцијата е многу битна,
Јас сега имам дека и Министерството за внатрешни работи имаше добра кампања со потикната за носење на кацига, потикната за намалено, значи за да не се користи воопшто алкохол кога се вози. Значи кога се вози било какво превозно средство. Така да мислам дека тие кампањи даваат резултати, затоа што и по сите бројки што доаѓаат и до нас и по сите пациенти што доаѓаат до нас има некој тренд на намалување на сообраќајните незгоди. Затоа што сепак секоја кампања може да продре до секое семејство, до секој човек кој е вклучен во сообраќајот. Доктор Дејановски, знаеме дека тука до Ургентен центар се обраќаат и од сите градови. Пример, доаѓаат со итната медицинска помош тука за да добијат соодветен третман. Дали мислите дека времето игра стварно улога во третманот на ваквите повреди? Секогаш времето игра улога во третманот на повреди, поготово на повреди кои се животозагрозувачки повреди, така да брзата помош си го врши својот дел, значи на пациентот, на згрижување примарно на пациентот, давање на прва помош на пациентот и го трансмутира до нашата клиника. Доколку се случи сообраќајна незгода која е во внатрешноста, примарно пациентот се упатува во локалните центри, каде што може и захтева таква патологија. Доколку не може да го покрие тоа, нормално се упатува после таму кај во нашата установа, каде што реално сме спремни, имаме услови да ги примиме моментално сите повреди на локомоторен, како и на сите системи, доколку бараат захтев за рехабилитација и захтев за прием во нашата болница. На крај би сакала една последна порака од вас до сите наши гледачи. Една порака од мене до сите, значи учесници примарно во сообраќајот, секогаш кога се зад воланот или кога се на мопед или кога се на велосипед, да знаат дека некој дома ги чека, значи кога е да возат, значи каде да трнат, таму ќе стигнат, не е битно дали ќе стигнат пола час порано или пола час покасно, затоа што секоја грешка може да биде фатална. Ви благодарам многу. Благодарам и на вас.